Благодарам, подпредседателке. Колешки, се надевам дека со колегата веќе си разменивте книги, литература. Причината за мојата реплика кон вас е воведот во вашето излагање. Тоа е, ке парафризирам, може би нема конкретно како што вие се изразивте, меѓутоа така јас го разбрав, дека не ви е јасно зошто правиме измени на член 7 за Законот за основно образование. Па мислам дека 2 дена веќе дискутиравме надолго и на широко, ние барем како предлагачи на ова измена во Законот за основно образование, која е причината заради која што ние сметаме дека ова треба вака законски да се регулира. Спомнувате дека порано во целите, во компетенциите, во програмите немало вакво нешто и кога ние сме биле на власт, ама немало ни вакви напади, колешки. Сега буквално жал ми е пред се како македонка што сум сведок на ова што и се случува на оваа држава. Жал, сигурно на сите ни е жал. Уште повеќе ми е жал што ние една шака македонски народ не можеме да се договориме, да се разбериме. Не можеме за еден член во законот да се разбериме, а камоли за нешто повисоко за некои национални прашања. Сите сакаме во Европска унија. Тоа одамна го имаме расчистено. Ултимативна цел на сите е да бидеме дел од тоа европско семејство. Меѓутоа, во последните неколку години барањата кои што се поставуваат до нас се кога Европската унија, цел свет признава различности по секој основ, нас некој ни спори идентитет и право на самоопределување. Ни спори и име на држава. Сега тврдиме ние дека промената во оваа промена која што ние бараме на член 7 е заради тоа што двата договори од Преспанскиот договор за добрососедство се направени многу брзоплето, невнимателно и затоа се последиците кои што денес ги чувствуваме. Се вика, излегува премиерот и вели не се преговара за идентитет и за јазик. Па за што се преговара тогаш? Ние тврдиме дека се преговара баш на таа тема. Еве јас извадов, значи се ова во насока на она што вие рековте дека не ви е јасно зошто ние би донеле ваков закон во парламентот. Иначе ние во парламентот сме носеле дури закон кој што сме изигравале нотарска служба, договор помеѓу Мак Петрол и државата, камоли ваков суштински закон во кој што, еве за јавноста, уште еднаш да повторам, бараме историјата да е самостоен предмет, а не историја и општество. Да се релативизира значењето на предметот историја, баш заради овој политички контекст кој што моментално се случува, односно се случува веќе поинтензивно неколку години. Еве зошто е нашиот сомнеш, нашето плашење. Еве, например, објавено во Цивил медија, за да не викате дека лажни вести, зависи кај ќе се објави, еве го зедов од Цивил медија. Едно изјава на Кодзијас. И вика, тонот на Софија во однос на бугарската блокада на европскиот пат на Македонија го диктира членката на владината коалиција. Ако може да се задржите на говорот на колешката Драгица и реплицирате во тој правец. На прателичката Драгица не беше јасно зошто ние предлагаме ваков закон. Па ние сега сакаме да ја објасниме зошто предлагаме. Првата реченица ваша беше не ви е јасно. Ние сакаме сега да ви објасниме. За тоа сакаме да реплицираме. Не можам јас да реплицирам за вашите национални стандарди да ги читам. Туку сакам да ви објаснам зошто. Зошто сакаме на историјата да ја дадеме посебно значење, да биде посебен предмет, да не се меша со граѓанско општество, да бараме идентитети на граѓани на... Да. Сега. Вика, Бугарија не сваќа дека во Северна Македонија, го цитирам Кодзијас, се роди нова нација која има свој јазик.
Значи, ова е еден од подписниците на Преспанскиот договор. Тој вели дека се роди нова нација. Да не зборувам за тоа што Ве молам без дофрлање од место. што е се опфатено веќе неколку пати овде се зборуваше, еве нема да зборувам, Бугарската декларација, каде што практички ни се забранува да употребуваме македонски јазик. Ете, затоа, колешке, драга колешке, предлагаме да се донесат овие измени. И не само ние, еве, ние сме политичко тело, пратеници. Ако сметате дека со тоа политички би делувале во ингеренции кај што може би не ни е место, јас сметам дека не е така, бидејќи ако сите се согласиме, ќе донесиме измена на законот и нема да е политичко делување, туку ќе биде консензус, како што и во една нормална држава треба да биде. За жал, еве, ние го немаме нити црвени линии, нити консензус. Меѓутоа, не само ние. Ова беа причините поради кои што една од причини, неколку причини поради кои што ние ги предложивме овие измени. Мора да се повикаме на јавната расправа и на она што професионалците го искажа на таа јавна расправа. Еве, вие ни цитиравте неколку примери од соседни држави, од Србија, од Црна Гора. Меѓутоа, луѓето кои што се професионалци, кои посебно историчари, кои што се занимаваат со таа проблематика, искажаа многу други примери каде што значењето на историјата во државите и во Европската Унија, а и во соседството околу нас, историјата зазема посебно место, бидејќи историјата е основот за националното чувство на една држава. Без историја сте како дрво без корен. А такот е во таа насока. И самите наши соседи источни тоа го кажуваат јавно. Дека признаваат дека сме ние некоја творевина од Југославија, од Тито и слично. Значи, тука е тоа што се спори. И колешката спомна обштествени науки. Па точно, првичната нацрт верзија беше се вика обштествени науки. После, по големиот притисок од јавноста, се ублажи малку, меѓутоа пак не се задржа она што го бараше јавност. Јавноста бараше да си остане историјата историја, без никакви примеси. И тоа не се случи после јавната расправа. Туку кога дојде на јавната расправа, презентацијата беше историја општество, а не после јавната расправа. Ма какви реакции? Вие тука рековте после јавната расправа, тоа не е точно. Кога дојдоа тие што изготвувале концепцијата и министерката, веќе тогаш соопштија дека ќе се вика историја и општество, а не после јавната расправа. Туку после јавната расправа не се прифати ниту една сугестија од видни научници кои што се занимаваат од општествените науки, од историјата и така натаму. Ниту една сугестија. Правев баш некоја анализа и од тие што ја прифаќаат концепцијата или воопшто не се осврнале на историјата како посебен предмет, или благо, значи експлицитно никој не кажал дека да, супер е, баш треба граѓанска категорија да му се дава на историјата и слично. Никој, ниту еден. Туку најголемиот број од говорниците побараа повлекување на концепцијата, имаше мал дел нормално и за природните науки кои што се осврнаа. Меѓутоа, да, ние и за природните науки не се согласуваме на тој начин. Ке видите потоа проблемите. Не сме подготвени како општество за такви промени. Меѓутоа, историјата во овој момент е наш приоритет, заради тоа што ударот е од сите страни. А вината е пак наша. Од нормална држава си застана цврсто, сите партии со консензус, поддржани од сите, со еден став. Ние тука 5 души, 6 мислења. Нити став,
нити црвени линии, нити национално чувство, ќе одиме во Европа. Така да, еве дел од она што вие како примери ни го кажавте во некои држави. Јас ќе ви кажам дека анализата која што дел од говорниците ја кажа на јавната расправа, од 27 20 членки на Европската Унија го изучуваат предметот историја како посебен предмет без никакви додавки, придавки и слично. Например, во Финска или во Грција предметот историја се учи 4 години, во Италија 5, во Шведска се учи 6 години, Данска 7 години во текот на 9 годишно основно образование. Во 3 од преостанатите членки на Европската Унија, во Бугарија се вика историја и цивилизација. И сега многу интересно, ние од почеток викавме дека ова што се прави во промената со концепцијата за предметот историја и тоа го тврдиме дека е така, е заради притисок од нашиот источен сосед и нели кога се анализираше тука бугарската договорот за добрососедство, се види дека и треба да се направат промени во образовниот систем. И ние тука ја гледаме причината за ваквата промена и за ваквото комбинирање на историјата, односно преименување во историја општество. И тогаш министерката изјави дека тоа било несреќна коинциденција. Нема несреќни коинциденции. Не постои такво нешто. Смислено се целно од повеќе страни анализирано. Па уште порано, ако се сеќавате, години ние сме правеле, нели кога веќе неколку земји има е признато под уставното име, Грција викаше не ви го признаваме името, Бугарија викаше ви го признаваме името, не го признаваме народот и јазикот. То не е од сега нешто ново, па сега не изненади. Не изненади цело ова, иначе до сега беше... Ве молам без дофрлување. И она што сакате цело време да го наметнете, како еве ние како политика да не се мешаме и тоа се ингеренции на министерство, па си има комисија за која што ги води овие разговори за историските, нели често знае и министерката да излезе и премиерот да излезе, па таму си има комисија, тие не се мешаат во тоа. Хајде да видиме колку не се мешаат сега. После интервјуто контроверзно на премиерот за БГНЕС, кај што изнакаша такви работи на кои што на историчарите им се крена косата на глава, во комисијата за историски образовни прашања беше променет еден член од Битола. Еве, бидејќи не е тука, нема да го именувам поименично, се разбира, бидејќи во одредени написи го критикуваше интервјуто на премиерот Заев за БГНЕС. Тој тогаш изјави дека се неприфатливи политичките дискусии за историјата и е фрапиран од леснотијата со која се инструментализира минатото. Во денешно време, особено идеолошко инструментализирани, неаргументирани, невистинити и неприфатливи се ревизионистичките и антифашистичките изјави. Во таа насока сметам дека секој научник не само што треба да стане имун на такви влијанија, туку треба да се раководи единствено од научните принципи и собствената интелектуална совест. Епа човек кој што цел живот го посветил на историските проучување на историските настани, вака ќе реагира нормален човек. И тој нормален човек аут од комисијата. Ете кај има политика. Нема да има тука политика ако ние сите се согласиме заради овој политички контекст моментален, да речеме да,
ќе му дадеме значење на историјата, ќе му помогнеме на тој начин на сите тие што ги водат политичките разговори. Да, историјата има посебно значење за ова мала држава, малечка една рака луѓе несогласни помеѓу себе. Жално. Многу ми е жал што сум дел од ова и не можам да поверувам на моменти како може вакво нешто да се случува во 21 век во Европа, ваква демократија. Некој да не оспорува тоа што сме. Затоа мора сами некако да реагираме. Ако сами не реагираме, мислите дека со попустливост ќе има крај? Нема да има крај. Нема. Сега едно, ако се ублажи, шо знам, ако се прифати дека сме од Адам и од Ева или од мајмуни или не знам од што, нешто друго ќе се смисли. Нема така лесно да не пуштат. Ако не покажиме дека кои сме, што сме, ама меѓу себе единствени прво ние. Оти ако не гледат вака разединети, многу лесно се манипулира. Нема да има крај на тие барања. Ете затоа го предлагаме овај закон. Тоа е одговор на моето сомневање на почеток што го упативте во вашата дискусија. Не ви е јасно зошто предлагаме вакви измени. Затоа не сме ги предложиле порано, бидејќи немало причина. Ви благодарам.